Јубилејниот 500-ти примерок на Ферари, што италијанскиот производител го направи дополнително за со неговата продажба да им помогне на настраданите од земјотресот во Италија, ги надмина сите очекувања, заработувајќи дури 7 милиони долари на хуманитарната аукција. Аукцијата се одржа во Флорида, а во финалниот дел богатите влюбеници во суперспортските автомобили 10 минути се натпреваруваа за тоа кој ќе понуди повисока цена. На крајот, новиот сопственик треба да плати 7 милиони долари за својот нов Ферари автомобил. Со оглед на тоа дека почетната цена на овој модел беше 1,5 милион долари, јубилејниот примерок е продаден за пет пати повеќе. Досега највисоката цена по која е продаден овој модел на аукција изнесувала 5,5 милиони долари. Овој 500-ти примерок на LaFerrari е во традиционална црвена боја, додека на предниот дел има апликација со бојата на италијанското знаме, а во внатрешноста има ознака 500. По разорниот земјотрес што ја погоди Италија во август, првиот човек на Ферари, Серџо Маркионе, одлучи да им помогне на настраданите со тоа што ќе произведе и продаде уште еден модел на LaFerrari. Првичната серија на Ферари се состоеше од 499 примероци кои беа продадени однапред.